Општинска изборна комисија заврши, значи, со изборите, у процес што откако се предаде записникот во ДИК заедно со доверливиот материјал, што велиме ние, или гласачките ливчиња, веќе процесот на општинска изборна останува овде. Интерно се завршуваат извештаите кои ние како општинска изборна комисија мора да ги направиме и да ги испратиме до ДИК. Вака се немаше никакви проблеми, никакви неспоразуми, да речеме нередија, така што слободно може да се каже дека сите 70% од мештаните или луѓето во општина Штип го дадоа своето демократско право. Едноставно гласаа. За кој, колку, кога и како, тоа се знае од страна Државна изборна комисија. Ние бевме само логистичари или спроведувачи на изборите овде во општина Штип. Сега имаме интерни работи, значи влегуваме внатре во општинска, ги довршуваме записниците и извештаите, сето тоа подкрепено од сите, комплет, полн состав на ОИК.